Никад спочнав секоја емисија да те учам нешто. Блазеси ми да. Те подочив како можеш да добиеш iPhone 11 на Sportlife. Сега ќе ти кажам за што си роден, пријателе ти. Ти си роден за да бидеш типстер на месец. Играш така храбро, смело, за малку се нешто ти фали да добиеш. Ама, пријателе, и за тебе дечките од Sportlife смислиле како да си заминеш задоволен. Епа, затоа јас почнав и да го пратам сето ова што се случува околу Tipster купот, затоа што нон-стоп сум некаде близко, ама треба и тоа близко некој да го награди, а не само... Ти тие поени што ги собираш, ја верувам дека конкурираш за оние први три места со најмногу собрани поени на месечно ниво. За оние прва награда е 100.000, така. Втора е 50.000 денари и 20.000 е третата. Има и еден куп други подароци за оние што ќе бидат во топ 10 со поени. А пошто верувам дека вакви ко мене ве има браќа на патени, мал милион, една армија цела сме, еве како ние од Tipster купов нешто да се офајдиме. Се што треба е да сте член на Sportlife клубот и со секој тикет да си ја приложите Sportlife клуб картичката, вака едно мало убаво парче пластика, или да имате активен онлайн профил, без разлика уплатениве тикети, дали не се добитни, недобитни, се надпреваруваме кој е болји, односно кој е подобар во Tipster купот. И се прават табели, нели, со генерален месечен и генерален локален пласман. Така и најново, никад си онлайн уплатите влегуваат во Tipster куп на преварот, значи и таму се собираат најмногу поени, нели, на сите уплати и се доделуваат ваучери за најдобро 10 рангирани Tipster. Така да ни останува само да спржиме нешто и ние на овој Tipster купа, не само нас да не пржат екипиве што им фали обично по еден гол. Никад, пријателе, имам чувство дека веќе те доживуваат како сезнајко. Знаеш кој што јаде, пие по кафани, кој ги затвара. Знаеш кој игра у трета лига Тунгузија. Дали знаеш, пријателе, сега ќе ти пушти влаче една убавица, се вика Мишел Лакроа. Еве едно квиз прашање, што мислиш? Кој ја носи на вечери Мишел Лакроа? Плавуша е, игра у мојкен тим, ама сезонава не можат да се пофалат со мојкност. Премиер Лига. Не ми кажуј Де Бруйне дека е. Маестро Де Бруйне. Озбилен си? Да. Пошо гледам на ова женологија фудбалерска си се посветил, хајде да видиме до каде иде тоа. Владче, пуштаме следната. Е, ова ти е господична Меги Алкасер. Меги Алкасер, незината фудбалска половина игра у една лондонска екипа. Тотенхем, а? Тотенхем. Братот Сон, не? Не. Ло Селсо. Дечко, Ло Селсо. Кај најде Ло Селсо, бе, брат? Не се гледа на терени, да, на трибини да го бара? Не е битно. Ти гледа го со односот на Сити и на Тотенхем. Тотенхем, нивните играчи имаат пубави жени. На табела се подобри, имаат болји тренер. Е, чекај, чекај, се ке ти простам, немај за шо? Тренери. Меѓу Тотенхем и Сити немај за тренери, брат. Не е Муриньо болји од Гвардиола. Издува на Дзиване е Муриньо, брат. Е, Гвардиола, губи од издуваната Дзивана. Да, шо губи, бе, брат, сега и минатата, не може... Дечко, бе, кој е издувана Дзивана? Пак конкурира за титула, а сите го викаат дека издува на Дзивана. Не сакам да се караме. Влаче, пушти, брат, скор на Муриньо и Пеп. Еве ти, баце, колку такмици има добиено Пеп Гвардиола, колку Муриньо има, 24, од кои 11 се на Пеп, 6 нерешени. Да, нерешени, 7 на Муриньо. За Муриньо и... Ама, чекај са ти. Последните три утакмици... Кога освоил последен пат титула Муриньо, брат? Ти не ми глеј така. 19-та, 18-та, Пеп. Ти не можеш така да гледаш. Ја памти со Интер. Ама со Интер ја памтам. Владче, баш пушти моја со Интер да ја види сега. Баш сега пушти моја.
Издуване, стариот братче, издуване. Ова е многу убава слика. Еве го Муриньо тука, му се радува на сред ноу камп. И сега ти кажеме народа, другарти Превариола не може да освои никаква титула ако не му искешираш 800 катаљарди долари, евра, дијаманти, фунти, стерлинзи, не знам што таму. За тоа гледам Кагљари го води Муриньо, а не Тотенхем. Со Порто, Лига на шампиони, со Интер, екипа од ветерани направи. Толку, крај. Толку е брат, тоа се радува после. А Челзи, а Реал со Реал Шпанија ја освои. Иди бе брат, не може да се радува. А овој ако не му даеш зилиони, ништо нема да направи. Джаве ме убедуваш, джаве ти е затоа што за Муриньо тоа што требаше да биде кажано го кажа најголемиот Кристијано Роналдо, дека имал, дека после Фергусон пресудно влијание му имал у кариерата. Кога си кај Роналдо брат? Дали знаеш? Дали си свесен која сега звезда уподе, мада звезда фудбалско пасажа Килијан Мбапе? Дали си свесен колку се ложи брат на Роналдо Мбапе? Логично е, Роналдо е најголемиот фудбалер денеска. Абе, колку и да си бе Мбапе, сепак наприме, језда генерацијски се голема разлика влаче, пуштај да види светот колку се ложи Мбапе. Ова е слика веројатно, види го Мбапе, почнувал тука Мбапе, од чипси да? Се паднал. Роналдо тогаш пристигна у Реал. Идеме next. Значи се му е во животот Роналдо, навесто во солата лештот. Вака кај мене Дженифер Лопес исто. И остај тоа, ај како дете брат, ама не можеш ти да го копираш и додека играш бе човеч. Види го сега Мбапе брат, секоја негова прослава е во стилот на твојот најголем Роналдо. Дали е можно ово? Сега ти кажеме народ, Мбапе може да копира Роналдо у прославите и за тоа свака чаа знае што е квалитет. Копа, кого да копира? Надмине, брат, ама не ми се допаѓа што е, што ефтен го копира. Чекај, ти треба пред секоја емисија, она што дува за алкохол собраќа, да дуваш у тоа, да не дојаш нафлекан у емисија. Како ти може да кажеш дека Роналдо ќе биде надминат од Мбапе? Ама играч што излегува од француска лига, не смее да влезе у било каква конкуренција за било што. Затоа што тој игра тамо, у Франција, може да игра, игра со Шосо Лориен, со Миле Маркет и со некои такви организации. Види, брат, и Мбапе играше у Спортинг, па сега си игра у ПСЖ, ќе дојде редот за Барса, ќе игра. Роналдо играше за Спортинг, ама дојде у Манчестер на 17. Овој на 21 уште е у ПСЖ. Најголеми, никој што не може да го копира е Ибрахимович во Италија. Дали го гледаш царот што прави во серија А моментално? Пак ќе ти кажам дека и Роналдо доминира сега у серија А, ама Ибрахимович пошто е 4 години постар од Роналдо. Да, брат. Ајде. 40 години ќе направи човекот, види го што прави. Моментално гази со Милан. Оваа слика најдобро демонстрира каде е Милан и каде е Ибра моментално. А ти демонстрирај каде е италијанскиот фудбал кога човекот 40 години им се смее у сурат на сите екипи. Абе брат, не би рекол и квалитетите се пресудни, зашто и у Италија се како оси младите, бе, не зез. Имаме едно клипче од Ибрахимович, чисто да го видиме моментот, овој карате стил на Ибра. Е, затоа брат, ке царува и ова никој не може да го копира. Не. И да сакаат, не можат. Никад кога сме кај каратето, брат, е, го гледаш Ибра какви потези има. Е, нас има една спортистка, каратистка, брат, не да е Боже да ја сретнеш на улица, а при тоа да возиш школа. Ај само што ќе оскршиш вратот по неа, брат. Не да е Боже и како што си досаден ти по кафани, едно пиво плюс да испиеш, па да замараш да грачки досетки, таков стил, брат, кјутек, да изадам. Ке те пречет кај една добра, мощна, успешна каратистка кај нас. Има бајги успеси и со такви дечки знае како да постапи. Али да не кажеме све ние, Моника Стефановска повели во папчето наше овдека. Браво. Ајде, добро, тој е. Плашиш никад се на чајот са бајлен, нема пиво. Вака са ние по-домакински, а те пречекаме више да видиш со кого си имаш работа. Едно искрено прашање, кога ги гледаше предходниве емисии за видиш у каков санаториум доаѓаш овдека, дали прво кога го видиш Слаѓан си помисли што барам ја таму, или кога ме види мене си помисли ја само за тамо сум?
И двете, ама обратно. Не, да си ускочаме, бе! Знаеш, прави му бая, мерак му е. Ей, вака ме немаат утепано от трето отделение. Вака от трето отделение на Мартина ме утепа. Навика више ти стана ова со гости, ама нема врска. Да. Нека биде от трето отделение. Моника, зошто карате? Имаш ракомет, имаш кошарка, не знам, по-атрактивни спортови кај нас, и сепак каратето го одбрана каде те следи цел живот. Па, моите почетоци во спортот не беа со карате. Значи, јас тренирав гимнастика и во истата сала каде што тренирав гимнастика, после мојот термин имаше часови по карате. И заедно со сестра ми, кога остановавме да ги гледаме, многу интересни ни беа тренинзите се одвиваа, знаете, сите деца беа облечени во кимоно, во бела боја. И многу ни беше интересно како тренингот се одвиваше. Остановавме да гледаме, почнавме да вежбаме и така си останавме. Еве веќе 20 и нешто години. А од карате се живе? Па се живе, ама мора и да се работи. Се преживува. Се преживува, да, да, да. Ја спомна и сестра ти, Наташа, да ја поздравиме, и таа е дел од успехот, нели, си има успешни свои денови во каратето. И доле, можеби, прва почна Наташа, или? Заедно почнавме, но Наташа, како постара, влезе побрзо во тие сениорски надпреварувања, почна да освојува многу медали, па и од таму може и да се каже дека е на некој начин мој дол. Сега си дел од репрезентацијата, да, на Македонија, да. Така? Со што можете да се пофалиш онака најголем твој успех до сега? Најголем успех ми е седмото место на сениорското првенство. Во Куала Лумпур? Не, во Будимпешта. А, европско реч. Да, Будимпешта, нема смисла да е Куала Лумпур. Добра, ова да каже дека читаше нешто и за тебе, ама... Пошто многу има успеси, ми се измешале цреп. Да, да. Кој град да го кажеш таму? Да, да, да. Бире место. Бире. Имаме заедно со екипата, со сестра ми, со уште две девојки од нашиот клуб. Освоивме трето место екипно, значи, на светското универзитетско првенство. Пето место сум на европско првенство за млади сениори во Баку. Пето, пласирана сум на светските премиер лиги, што се на светско ниво. Работиш сега за олимписка норма, секако сонот е, нели, на секој спортист да настапи, да, на олимпијада? Сите работиме, да, за таа норма. Малку ситуацијава не погоди, бидејќи тие бодови што ги собиравме ние во текот на изминатите две години, се намалуваат секој месец, па сега кога нема турнири, нема кај да се собираат, така, и да се надополнат, но се надевам дека следната година ќе надокнадам. Колку се грижат домашните институции за своите спортисти, колку ви обезбедуваат услови и се она што ви е потребно за вие да не мислите на ништо друго кога одите на страна, освен само да го дадете максимумот од себе, додека сте тамо во борба? Значи, Македонија може стварно да се пофали со многу големи резултати. Имаме европски прваци, како во машка, така и во женска категорија. Тука е Агенцијата за млади и спорт, која што ги помага спортистите. Сега беа доделени и олимписки стипендии од страна на МОК. Карате Федерацијата со незината поддршка и помош, значи стварно има тука институции кои што застануваат позади секој спортист. И што би требало да се случи еве за постојано децата да се запишуваат на карате, да ги интересира како спорт? Значи, каратето од секогаш бил популарен спорт кај нас. Ние, тоа и ние, нас некој вид на шега. Нема таксист што те вози, кај одиш на тренинг што тренираш карате, и јас на времето тренирам карате. Значи, сите имаат почнато со тој спорт, само што не сите останале во спортот, како и во сите други спортови. Сега кај нас популярноста на спортовите зависи од тоа моментално кој спорт е популарен. Сега верувам дека после овој историски успех на фудбалерите, заинтересираноста за фудбалот ќе се зголеми уште повеќе, како што беше со ракометот, со кошарката. Во каратето исто така, кога ќе се врати некој каратист со голем успех од некој големо надпреварување, се зголемува интересот, па потоа опаѓа. Точно е дека индивидуалните спортови се малку, не се подценети, него не уживаат толкова популярност. Бидејќи, ете сега, пренос на карате турнир на светско ниво, на европско ниво нема кај нас. Исто така и за другите индивидуални спортови, додека екипните спортови се многу доста по медиумски пратени.
Можам да заприметам од она што те следам на социјалните мрежи, некако гимнастиката изгледа се уште онака длабоко е навлезена во тебе, тоа може да се види по многу фотографии, потези, вежби. При тоа, нели, во карантинот имаше и доста домашни видеа од тренинзите со. Дали гимнастиката преовладува и ден денес и го зазема она пред каратето во твојот живот? Па не, ама гимнастиката многу ми помогна во моите почетоци, затоа што знаете во каратето има удари и со рака и со нога, ножните удари бараат голема еластичност, па гимнастиката така некако ја протна во каратето и сите мои вежби и тренинзи содржат голем дел и вежби за гимнастика. Што е рецептот за успех, изгледа? Микс. Да, слагам тук, слагам изигрува дипломат и јас следеките на социјалните мрежи. Кажи ти го гледав Инстаграмот, Фейсбукот. Еве, ја ќе кажам. Ја го гледав Инстаграмот, Фейсбукот да видам интересни слики, интересни видеа. И можам да видам дека освен со каратето, доста си активна и со снимање едиторијали, реклами. Каде се наоѓаш себе меѓу тоа и каратето? Или исто ти се уште некаде? Ако треба да пресачаш, ако хипотетички? Каратето секако. Така? Да, и хипотетички, и не хипотетички. А како дојде првата понуда? Кога првпат те запазија дека имаш потенцијал за и за модни моменти, за моменти кои што подразбираат реклами и другачи јавни настапи, освен спортски? Сум имала и во минатото многу понуди за снимање на некои реклами, за некои модни едиторијали, меѓутоа, многу бевме зафатени на спортскиот план, бидејќи секој месец, да не речам секоја втора недела, имавме турнири, припреми, секојдневни тренинзи и стварно нема време да се посветам и на тоа. Сега со ситуацијава малце, знаете, немавме ни тренинзи, немавме надпревари, па имав повеќе време. Имаше повеќе време и ја можам да кажам дека каратето и гимнастиката ти е твоето секојдневие. Влаче, пушти едно видео да видиме и да демонстрираме вака сликовито. Бидејќи слаган те следал на социјалните мрежи. Како Моника... Ајде да видиме што си проследил. Добро, вака секогаш излегуваш од кола? Секогаш излегувам од кабриолет. Да те видам вака од автобус кабриолет да излезеш. Лешна од кабриолет вака. Ова е сега за дистанца, така? Да. Од кога не фати пандемијава со корона, ама можам да приметам никад сега дозволи вака, штом седиш за неја. Ама избутка века, да падам да се утепам. Имам некаде прочитано, мислам да имам прочитано, вака кажувам за не делуе глупо прашањето, дали машките се плашат да ти придат, знаеки дека си каратистка, дека со боречки вештини се занимаваш? Се плашат да придат, да, вајде тоа е причината. А ти си има случајно да употребиш дел од вештините така некој кој ќе испие плюс едно пиво како здраво? Не, да биде не. Е, вака, да скратиме, да затепаш некого. Ама наискрено? Не, наискрено. Ние каратистите сме навистина многу дисциплинирани, како на татамите, така и надвор. Па секогаш такви конфликтни ситуации ги решаваме нели на цивилизиран начин. Или ако дојде до таква ситуација, секогаш гледаме да... Да го утепаме. Да му ги скратиме маките, така? Словодно, сега да избегаме. Ти поверувавте, баш ти... Да, баш и поверувавте. Гледаме да избегаме. Спортистите што имаат често можност да патуваат. Тоа сега ми тебе да те прашам, колку имаат прилика да ги видат оние градови каде што или тоа е само доаѓаш, тренираш во хотел си, се надпреваруваш и фитиљ назад. Имаш ли време во тој град некоја знаменитост да видиш, кафе да испиеш? Па за жал најчесто не. Секогаш кога одиме на турнир сме многу концентрирани на денот кога е надпреварувањето. Се до тој ден што ни се слободни денови ги користуваме за тренинг, одмор, а после тоа најчесто веднаш си одиме дома, така да ретко кога имаме време да го видиме и да го доживееме тој град како што треба. Така, од сите места што си ги посетила, многу како и секој спортист со секое вложување и надпревари, имаш секаде отидено. Каде, кое место ти оставило онака најголем впечаток?
каде би, би си рекла овде би сакала и да живеам. И... Да, има многу градови што се навистина убави и вреди да се посетат. Ама јас бидејќи го преферирам повеќе летото отколку зимата, најубаво си повминам во Дубај. Значи екзотика море. Да. Кога рече топло лето, очекував да кажеш Шпанија, пошто сите спортисти одека што веја као као фотокопи руко одговорам сите Шпанија, Шпанија, Шпанија. Па ги гледаш емисиите, викам да не биде Шпанија. Да, да, не. И се докажа дека ги гледала емисиите. Ме пратев на социјалните мрежи. Так. Гледаш ли некаде у својот живот некој потенцијал економијата ти стане приоритет? Па, јас сум дипломиран економист, моментално завршувам магистерски студии по спортски менеджмент. Така некако решив да ги соединам и спортот и так. Професијата. Со економија до сега не сум се занимавала, освен што сум дипломирала на тој факултет. Па не знам, не можам да кажам. Не знам дали се уште ме влече. А те влече овака економи, дека ја искрено ти кажам, не се што е познавам со бројки, со, со, со економија, то не можам да смислам, не можам освен спорот напишам. Да, освен билтен, да, освен билтен. Има една изрека дека обично е нешто веле, кецароши математика у цело своје школство, знаат да ти помножат 1,47 со 2,38 урок од милисекунда. Затоа ти идете. Вистина дека си била првак на државна математика? Да. Математиката ми беше прва љубов. Значи, од, учествував на голем број на надпревари, на ниво на држава, на ниво на училиште и освојував голем број на награди, медали. И тоа ми беше исто некој како поттик за да се запишам на економскиот факултет дека нели нешто поврзано со математика, но сватив дека економијата е сосем нешто различно тоа. Каратето прва љубов, математика прва љубов, а моментално заљубена е Моника? Моментално да. Тоа моментално во овој момент сега или во како момент не што трае? Не бе откако тој не тој се сега. Тоа не сум јас. Па логично е од мене и тега да не си ти. Покрај каратето ги следиш, спомена и ракомет кошарка, ги следиш онака убаво што се случува на, на таа спортска сцена? Да, македонските репрезентации ги следам. Значи секој надпреварување, дали е тоа фудбал, дали е кошарка, дали е ракомет, секогаш навиваме. А клубските елитни надпреварувања на УЕФА лига на шампиони, дали кошарка, дали фудбал. Погрешка ако има на телевизија. Како тоа, како тоа што бара, го бараш карту нетворки погрешка налетуваш на на, на спорт клуб или на за готвење 24 Kitchen и ако успатим. Јас се пофали сака знае да готви. Не, пратам да. Фудбал повеќе од колку другите спорти. Значи, ќе направиме убаво ливче од да. Спорт Лайф. Има ли екипа за која што најваш? Байерн. Байерн Минхен. Браво, браво. Зашто? Од кога почнува Байерн Минхен? Па, многу ми се допаѓа. Титули 10 години уда за тима и да сакаш. Ми се допаѓа... Левандовски. Левандовски, иначе жена му е бивша каратистка. Да, точно, точно, точно. Ми се допаѓа целиот принцип на германски фудбал и, и германската дисциплина така. Во спортовите. Браво, во сите браво. Спортови важат за дисциплинирани. Да. Затоа и газат на секаде. Да. Е, сега, за личето што ќе го направиме ние со нашите партнери од Sport Life имаме еден многу убав договор, а тоа е дека ако испадне добитно тоа ти што ќе го типуваш, помножено со ваучер од 500 денари ќе можеш добивката да ја искористиш во хуманитарна цел по своја желба. На фин начин да ги стипуваме овие пет на само предходно би сакал, да ја видиш и табелата на нашите предходни гости. Освен типувањето, ние си правиме табела и нашите гости вака, као првенство кој што фатил. Табела меѓу да, гостите. Е, вака, ова се коефициенти до сега што ги факјале, ова се 8 души до сега. Последните не двајца немаат ништо дама. Фатено, така да убодеш било што, не можеш последна да бидеш. Или на Ѓорчевски имаше некој така, два надпревара, мислам. Да, така да. Аха, целото така да... ливче само неколку надпревара. Да, ова се така. Коефициентите што до сега неаме добитен тикет, да се надеваме дека со тебе ќе... ке... Туга мразот ќе го скршиме. Ќе го скршиме мразот, така. Можеме, Владче, првата утакмица, Брајтон, Ливерпул. Совет ти треба некаков или ги знаеш како стојат? Ги знам. Ова ти се основни типови, а можеш да типуваш што ти душа сака. Добро, ова е двојка и
3+. Двојка и 3+. Браво. Ајде Никац. Ја идам тим 2, гол прво, гол второ. Ека Ливерпул во секој полувреме гол каде. Браво, мајстор, ја 2-2. Добро, одиме следна. Сасуоло Интер. Ова Сасуоло звучи како некој село во Италија, така? Село во Италија, ама е второ на табела. 2-2 и толку. Обичан 2-2. Јас тука идам 2+ прво полувреме. А јас гол прво, гол второ. Добро, одиме следна. Валенсија, Атлетико Мадрид. Атлетико игра тепачки фудбал, баш каратистички фудбал игра Атлетико. Со влагање у цеваница, у... Со клизачи. Со клизачи, па и заушка знаат да поделат. А не се штедат која треба да тепаат. Овде малце ризик. Па тоа значи... Тоа значи 2+. 2+. Свага част. Ја овдека идам ГГ, обичен ГГ. Јас очекувам голови, гол 3+. Добро. Одиме Челзи Тотенхем. Челзи кецу кец и 3+. Хоро, пошо и двата се горе. Кецу кец 3+, никац. Ја одам 1+ прво и 2+ второ полуга. Јас икс било кога, икс прво или второ ќе биде икс. Така. Владчан, дали тоа беше... А, еве го Милан Фиорентина. Да, со ова заокружуваме. Кец и гол... Не, кец и 3+. Кец и 3+. Добро. Јас тука одам 4+, обичам. Ау, браво. 1x и од 2 до 4. Каков е тој тип 1x и од 2 до 4? Сигурица, браво. Е, ово е да може ке типу е кец x и 0 до 9 гола. Разреш, но... Са, ние ти спремивме еден... Па не, квиз, ама една игрица. Одбравме некои фудбалери така што у женскиот род важат за посимпатични, за поприлечни, или-или. Ти ќе треба да играш или-или, да избереш меѓу 3 двојки, 1. Ајде, Владче, да видиме првата. Неста и Бекам. Бекам, господин човек. Да, бе, Бекам. Неста, не ти фаќа око. Не знам шо го ставивме Бекам, брат. Бекам секогаш и... Па ја дам, ја дам шанса некој да го победи Бекам, разбираш? Да, не, оше, Неста што не го победи, требаше Матераци да го ставим. Одиме следната двојка. Кака и Нуньо Гомеш. Гомеш може би не го знаеш, ама Кака си... Кака. Кака. И сега одиме... Уше некоја? Да, уште една, јаме третата двојка. Ау, бар си Лаци. Така, види, нема да ти се налутам и однака не го била за не ја наведувај што да одговори. Остај девојчето си одговори природно, не ја наведувај, не се служи со нерегуларности. Ова ни бар не те спасува, човече. Имаш еден задњи... Чиста двојка. Оооо, чиста, овој од Лацио со плавиот дрес. Дај му ти викам титула. Господин човек, задњи везни, види го стават. Овој тука вика кој затоа. Джанкарло. Од Чиле и Колумбија. Нема врска, одлично. И така не го биваше, ти викам, за фудбал, нека си има титула. Барем, добро му стои дресот. Па не можеме сите да сме Бекам, да сме и убави за фудбал да не бива. Некој мора сам убави да сме. Са, пошто викаш се ги гледала емисите, са знаеш што следи, каков е адетот? Адетот е автограмче. Браво, браво, браво. Па не, ја мислев, те... Е, не бе, само... Чоколадо едно да дизоиш да почастиш што си дошла во емисија, тога она автограмот. Е, Моника, повели автограмот, само автограмот. Така? Да. Дали ти беше удобно, убаво си помина? Па види се. Да, супер. Значи, може да си замине Сале, безбедна си сега. Сале нема потреба репетира пиштол. Еве го вака автограмчето. Мало внимание од... Нашите пријатели, спослеф од нашите партнери. Има тука као новогодишно пакет, ќе има интересни работи, ќе си отвориш, ќе си видиш. И се надам дека во некоја наредна прилика, кога ќе се видиме, веќе ќе имаш и олимписка норма. И благодарим уште еднаш. И благодарам и на вас. Се гледаме. Никац не можам да дочекам да видам храбрава има игра на Моника какво ливче создаде, брати, каква квота у ствари ке. И влеза на утакмиците со хайкинг. Опасна работа. Ајде, читај ги првата како беше, брат. 1-0-0-2. Ајде. 1-0-0-2. Брайтон, Ливерпул. Ливерпул. Двојка и 3+. Двојка и 3+, 2-30 квота. Ој, следна. 3-0-0-1. Сасуоло Интер.
2-2. Ovdje na stranu Valencija Atletico. 2-4. Ovakvi gleda... Valjda Suarez i kompanija kje ispoštuva. Pa da ispoštuva, brat, 26-30. 10-0-7. Chelsea Tottenham. Derby to Premier Liga. Keci 3+. 4-95, sare. И последната 3-0-0-5. 3-0-0-5. Милан Фиорентина, Кец и 3+. Кец и 3+. Никац смела и храбра игра, брат, со оваа квота лапа и доста поени влегува во играта за типстер на месецот, брат. Дупла мотивација. Значи, ете уплата на 500 денари, ваучер од Спортлайф и оваа квота има страшна добивка, можна добивка од 246.176 денари. Ова би било медовача ако легне. Никац, да се подсетиме и Чирич за колку малку не успеа да добие. Еве го тикетот на Саша Чирич. Значи ја фати Никац Наполи Милан. Гол 3+1.90, Херта Дортмунд, гол 4+2.70. Атлетико Кец го фати со Барселона, да. 2.90 и види за колку малку. Кротоне Лацио за 1 гол и Тотенхем Сити за 1 гол. 2+3+ заврши 2-0 за Лацио и гол 3+ имаше Тотенхем Сити заврши 2-0. И Сити што се испромаши. 29.000 остави. Да, ама му беше... Ама му беше доволно за да искочи прв на нашата табела на гости. Епа, никад си ја видовме оваа хуманитарна битка за добитно ливче доколку биде од Спортлайф. А кај сме ние тука? Не ми глуми дипломат, ја видовме. Пошто знам на што циљаш, знам на што идеш. Джабе вложувам и часови на тебе, и часови, и учење. Треба Моника предавање едно асолно да ти... Одржи, брат. Ај се, дуеш со по една утакмица поеш од мене, брат. Многу бев тесно како Чириш и јаке, други е битно. Пак дупло да, на коефициенте поминав. Да, ти светлосни години далеко е. И на коефициенте поминав. Ајде да видиме генерално како стоиме на табелата 36. Со една утакмица те поминувам, бе. Со една утакмица те поминувам. Учи, учи. Две кола, радувај се, биди прв. Инаку за нашата мозгалица, тоа е што треба да го насетат нашите гледачи, следачи, на која од предходните 5 утакмици ќе има пенал, погодија оние што насетија дека тоа ќе биде во Бундеслигата на мечот Херта Дортмунд. Имаше пенал за Херта, така. Херта го погоди пеналот, 6 души погодија, ама 5 се ваучери, така да еден повеќе среќа на редниот пат, а добитници се Рацо Блажевски, Горан Јуровски, Дејан Младеновски, Маки Стојановски и Михаил Петков. Овие 5 души ги оставија добитните коментари на платформите наши на Facebook GG3+, на Facebookот на Спортлайф, како и на нашата YouTube страница на како нашиот што канал. Е голема борба во коментарите на Facebook и на може еве топла препорака да се претплатат и на нашиот YouTube канал бидејќи ветуваме многу интересни видеа наскоро, а никац кога веќе ова насетување едно, кога ќе ја даеш кафаната што ја вети од пеналите, бе пријател? Ја знам дека тебе ти се брза со кафаната. Ми се брза и не делава, ако не го исполниш, не седнуваш со мене другата обла. Ама барем остави на луѓево да им кажам за следниот пат како си ги заслужат ваучерите, пошто не си само ти битен и твојата кафана. Може. Наредните ваучери од Спортлайф исто ни се 5 во пакет во вредност од 200 денари, а ќе ги добијат 5 души кои што ќе погодат од нашите 5 утакмици кои што сега ги погаѓавме со Моника, на кој од тие 5 надпревари ќе има најмногу голови. Најбрзите петорица, коментирајте на Facebook и не заборавајте subscribe и коментар и на нашиот YouTube канал. Si yo fuera Maradona, frente a cualquier portería, si yo fuera Maradona, nunca me equivocaría, si yo fuera Maradona.